Ајде. Почитувани медиуми, чест и задоволство ни е да објавиме дека преку проектот Унапредување на заштита на животната средина, преку набавка на возила за комунална хигиена, реализиравме една активност од тој проект, односно набавка на мултифункционално возило за чистење за потребите на Општина Штип, односно јавното претпријатие ИСАР. Оваа активност, овој проект е во износ од 5,8 милиони денари, од кои што 4 милиони денари се од програмата за регионален развој за 2025 година, а 1,8 милиони денари се од буџетот на Општина Штип. Како што кажав, со оваа активност, со оваа набавка на ова возило, ќе придонесеме за почиста животна средина и понатаму ќе продолжиме со реализација на останатите активности од овој проект со цел да ги унапредиме општините со мултифункционални возила, а со тоа и да ја подобриме животната средина во општините од источниот плански регион. Така, кои се вашите следни проекти на кои што ќе работите во, еве, во периодот пред нас? Така, значи, на седницата на Советот на Источно-плански регион дефинирани се три приоритети за оваа година, односно како прв приоритет беше определен визибилити студија и техничка документација за стационар за кучиња скитници, а втора активност реконструкција на низа училишта и градинки во градовите од источниот плански регион и како трета активност беше дефинирано набавка на возило за замена на лед светилки за општина Делчево. Аплицирани се проектите во Бирото за регионален развој, со што чекаме истите да се евалуираат и понатаму да знаеме конечно со кои проекти ќе настапиме во реализација во оваа година. Окей, само да се вртиме. Да. Може. Во претходниот период од 15 месеци, јавното претпријатие ИСАР, со поддршка на градоначалникот и општина Штип, со сопствени средства набави шест специјализирани возила за потребите на извршувањето на секојдневните работни активности на јавното претпријатие. Денес, на мое огромно задоволство, можам да кажам дека возниот парк, односно флотата на јавното претпријатие се збогатува и зголемува за уште едно ново, специјализирано, повеќенаменско возило, со кое што во голема мера ќе се подобрат услугите кои што јавното претпријатие ги испорачува кон граѓаните. Ова е еден позитивен пример на соработка меѓу институциите, односно Источнопланскиот регион, општина Штип и јавното претпријатие како краен корисник на оваа донација. Можам уште еднаш да истакнам дека со големо задоволство на граѓаните треба да очекуваат дека услугите за кои што плаќаат, а се наша обврска, ќе бидат доведени до перфекција. Океј. Фала.